Многу неправди направени во стариот систем. Овој нов транзиционен систем имаше можност да ги исправи, ниту една или 99% од тие неправди не се исчистени. Штедната ситуација, ако покрениме нешто такво, да бидеме шиканирани, зашто сме покренале да се заштитат. Од новинарите нема да биде илустриран никој. 90%, ако не треба да уследи. Чекар, 95% рекол се македонска телевизија се во приватен сектор, така? Таму вика носители на јавни функции. Закон важи 5 години. Значи на секој новинар што знае дека бил кодош, доволно му е наредните 5 години да не пројави амбиции да биде носил јавна функција, неговото кодошко минута се архивира. Па токму за да и тоа била мора да продолжи и издруженијето, а не издруженијето да ми се јавува како апанажата на казната на Младенов да се. Секој новинар со лиценца, без разлика во приватен. И го отвориме досието. Ние ги имаме искуствата, тоа го прават сега и во Полска се прави, мислам на крајот на криштата, треба да гледаме малку и тоа што доцниме, по друга страна може да е предност да ги видиме. Добрите, лошите страни на она низ што помина источноевропскиве земји, кои сега во полски романи втора фаза е. Сега во Полска... Мама, или ќе ја правиме, или нема да правиме. Добро. Инаку, околу одмаздама за младиот студент што спомена дали одмазда, не. Јас сметам дека тоа треба да влијае и поучно и превентивно. Дека они како млади студенти да знаат дека не се исплати денеска да си ги цинкариш твоите колеги затоа што имаат некаков политички став поинак во доној, затоа што еден ден, можда и на кога ќе станат возрастни луѓе, некој ќе ви го објави името. На крајот на криштата и во рамките на подготовките на емисијата за илустрација и дебата во Чуму, со моите соработници направивме список на 10 новинари и политичари, активни и поранешни. Новинари се разбира и во едната и во другата позиција. И мора да ви кажем скромно, сите 10 во почетокот прифатија да, се сведовме на крај на храбрите, или да речем условно на одважноста на главниот одговорен уредник на Утрински вестник Карол Ризаов и на Борис Мејковски, директор на спортската сала Борис Трајковски, инаку еден од поранешните високи функционери на ВМРО ДПМН. Да ги чуеме нивните изјави. Се направи еден, сакал да кажам дека тие дебати какви се заврши и сега треба да се пренесе енергијата и вниманието да законот што ќе го добиеме да биде што е можно поквалитетен, бидејќи тоа е веќе во процедура, нема враќање назад, да бидат неговите одредби што појасни и прецизни за да нема политички злоупотреби. Многу ми е жал што не ги користиме позитивните искуства од окружувањето што го имаме, односно од земјите на бивша Југославија, државите каде што имаше добри примери на како да се изведе илустрацијата. Јас би ја земал за пример на Словенија. Словенија не направи закон за илустрација, словенците се умни луѓе, тие сепак направи една тивка елегантна илустрација, односно проучувајќи ги убаво досијаат и архивите, веднаш по независноста открија некои луѓе кои се огрешиле од законите, кои се огрешиле од своите кодекси, морални норми, етички принципи и предизвикале зла. Поентата е во тоа дека на Југославија, на Македонија ќе се направи во овој случај историска неправда ако се смести во истиот кош со државите на Источна Европа, каде што имавме диктатури. Значи, илустрација да, на еден, би рекол, словенечки начин,